Штипската клиничка болница во наредните месеци ќе се поднови со нови медицински апарати, најави директорот Ален Ѓорѓиев. Тендерските постапки за новите апарати на речиси сите оделенија се во тек. Така, одделението за анестезија ќе добие апарат Оксилок, тоа се работи за еден апарат кој што се користи за транспортирање на витално загрозени пациенти, кои што се несвесни, мора да имаат поддршка од машина, кога се транспортираат во друга установа, а во моментот го немаме. Акушерското одделение ќе добие нов пациент монитор и нов ЦТГ, кардиотокограф, оној апарат што се користи за пратење на срцевите, очекување на детето и контракциите на матката, значи уште нови апарати два ќе добијат, лабораторијата ќе добие нова модерна центрифуга. Ѓорѓиев забележува дека и едно од најфреквентните одделенија, тоа е ортопедија, ќе добијат нов оперативен стол, а болницата со новата инвестиција се подготвува и за грејната сезона. Системот за парно греење и агрегатот ќе бидат во скоро време санирани и сервисирани како би спремни ја пречекале грејната сезона која ќе дојде од октомври и агрегатот кој што мора да биде секогаш функција, бидејќи е многу важен дел од работата и е од витално значење за оние оперативни сали кои што имаат потреба при прекин на електрична енергија да не се доведеме во ситуација да загрозиме нечиј живот. Наскоро ќе се поправи и лифтот во објектот каде што се сместени компјутерскиот томограф и магнетната резонанца, во интерес на пациентите, но и на медицинскиот кадар.